Заедничка акција на вработените во општина Тетово. Денеска ги чистеа канцелариите и ходниците во објектот на локалната самоуправа, како и паркинзите и другите помошни простории на општината. Според градоначалничката Теута Арифи, денешната акција е само почеток и најава за слични акции за чистење и на градот, во што очекуваат да им се придружат и граѓаните. Организиравме акција за чистење и чистота, значи, на внатрешните делови на општина Тетово. Тоа е акција на сите вработени и на деловите на општината кои се надворешни, значи општински паркинзи и други помошни простори и делови. Апсолутно сум задоволна од фактот дека сите вработени дојдоа и беа максимално заинтересирани заеднички да работиме. Ова е само почеток и најава на многу поголеми акции кои ќе бидат општо граѓански, за да постигнеме една општа, широка свест дека од нас зависи стандардот, чистотата во која живееме, па и квалитетот на нашиот живот, како и фактот дека сакаме и со личен пример да докажеме дека добрите работи почнуваат од нас, почнуваат од самите себе и токму поради ова ги повикувам граѓаните да, кога и да организираме слични акции, да се приклучат и не само тоа, да дадат иницијативи за да имаме еден почист град и една поквалитетна средина за живеење. Во однос на можните чистки и во општинската администрација, Арифи рече дека во општината не е дојдена за да некому политички се реваншира и да постапува спротивно на позитивните законски прописи. Ги ценам и ќе ги ценам сите луѓе и вработени во администрација исклучиво према нивната работа, а не према нивната определба. Тоа што јас го барам од нив, можеби е премногу работа, а нивните определби во најмала рака не се моја работа. Јас кога дојдов имаше повеќе од 150 луѓе на кои веќе им има завршено договорите. Значи, јас и откако ја земав функцијата, на тие луѓе им беа привршени договорите и ние нормално не продолживме понатаму, затоа што општината Тетово има вработени 386 луѓе, што за една општина е прилично многу, така е многу битно да тие луѓе работат интензивно и чесно, тогаш апсолутно дека не би имало, барем во оваа фаза, потреба од екстра ангажман. Во врска со изборните материјали што сѐ уште ги има низ градот, Арифи најави дека доколку не бидат отстранети од политичките партии што ги поставиле, ќе бидат исчистени со акција на општинските власти, вклучувајќи ги и нејзините постери од локалните избори.